ова прилика дојдовме во протоколарна и работна среда во јавното предпријатие Чистоти зеленило со нашиот традиционален соработник и партнер во сите активности кои нашето здружение ги има направено во текот на 2016 година и делумно во 2015 година. Воедно оние проектни активности кои ги започнахме со јавното предпријатие ќе продолжат и ова година со тоа што еден од најголемите проекти Екокумано 2016 минатата година е завршен првата фаза, ова година некаде во мај месец ние ќе стартува втората фаза. И можам само да кажам дека со ова јавно предпријатие има исклучително силна соработка и се надевам, а имам причина да верувам дека таа соработка ќе продолжи и 2017 година. И тоа се активности во 2016 година кои се некаде околу 30-тина, со тоа што еден дел од тие заеднички активности беа реализирани во периодот јуни-јули. Поточно проектот Екокумано започна на 9 јуни, а заврши на 24 јули. Потоа имавме заеднички проект на спомени Костурница, па кај Кошевите имаме заеднички проект во населба Пуковско кај школата, имавме пошумување и ред други активности.